Посветени сме на наоѓање на начин да се надмине проблемот што го има Република Грција со името на нашата држава. Веруваме дека тоа е можно преку инклузивен пристап дома и соградени на позитивна атмосфера на добрососедство и соработка со Република Грција. Имаме и пријатели околу нас кои што сакат искрено да ни помогнат. Оттаму со право очекуваме Република Македонија да биде следната земја членка на Алијансата, а во текот на првата половина на идната година да добиеме и покана за отпочнување на преговорите со Европската Унија. Работиме фокусирано на таа цел, со граѓаните и за нив, особено за младите.